Благодарам, председателе. Почитувани колеги пратеници, почитувана заменик министер, почитувана јавност. Веќе трет ден сме на пленарна расправа за предлог буџетот на владата на Република Македонија за 2019 година. Пред тоа имавме 10 дена комисијска расправа и можем да констатирам од целата таа расправа дека иако расправаме за проекција на буџет, односно на приходи и расходи за државна каса за 2019 година, оваа расправа во најголем дел се користеше, особено од колегите од опозицијата, за отварање на секакви прашања кои што директно барем немаат никаква врска со буџетот, меѓутоа служат за политички маркетинг во оваа собраниска сала. А јас, за разлика од тоа, ќе се обидам да се во мојата дебата задржам конкретно на буџетот и на она што може да се види од него и на она што се предвидува да се реализира со предлог буџетот на владата на Република Македонија. Со оглед на тоа дека фактички буџетот за наредна година представува проекција на приходите што ќе се реализираат, односно ќе се соберат во државната каса, и план на расходите, односно план врз основа на кој потоа ќе се трошат средствата кои што е предвидено да се соберат. Лично сметам дека оваа проекција, која што е најголема досега во историјата на Република Македонија, според мене е сосема на место и она што е таму предвидено со оглед на реалноста на остварливоста ќе може да допринесе пред се за намените за кои што се предвидува посебно во расходната страна на буџетот. Значи, предлог буџетот за 2019 предвидува, односно владата со овој буџет предвидува 210 милиарди и 500 милиони денари проекција на приходите. Врз основа на таквата проекција на приходите предвидува 228 милиарди и 220 милиарди 800 милиони денари во делот на расходите. Проекцијата на приходите се темели на реализацијата на приходите за 2018 година како основа, се темели на предвидувањата за економските движења во 2019 година, кои ќе создадат можности нормално за остварување на приходите, се темели на реформата на персоналниот данок на доход, од она што можеме да го видиме како предвидување овде, и на социјалните реформи. И верувам ќе се согласат и колегите од опозицијата, ако околу нешто се согласивме уште на комисиската расправа, уште кога зборувавме за ребалансот на буџетот, да не заборавиме дека оваа проекција се темели меѓу другото и на проекцијата и на реализацијата од 2018 година, уште тогаш и колегите, иако го кажуваат тоа во друга конотација, се согласија дека реално приходната страна е остварлива, односно проекциите за приходите се реално остварливи. И сега, штом проекцијата за приходите е реално остварлива, тоа значи дека реално и планот за расходите е можен и е остварлив. А тој план предвидува, според мене, неколку работи кои што и тоа како заслужуваат да се поддржат, особено затоа што носат бенефит за сите граѓани на Република Македонија. Значи, прво, затоа што треба да се поддржат, затоа што предвидуваат историски најголем обем на средства за економски раст и развој. Значи, 4 милиарди и 100 милиони денари за раст и развој, односно поддршка на економијата. И тоа, поддршка на економијата по основ на директни инвестиции, поддршка на странските инвестиции, поддршка на активностите за нови вработувања, поддршка за внесување на нова, посовремена технологија, директна поддршка на извозот, значи сите сегменти од работењето на приватните предпријатија. Со тоа ќе се овозможи да се создадат услови
за една подобра атмосфера на работење на приватната дејност, односно стопанскиот дел од приватната дејност, со што од своја страна пак ќе се допринесе и за можноста за остварување подобри резултати и нормално напредок на домашната економија. Кога на ова ќе го додадеме и се поизвестниот за фирмите поврат на ДДВ заради заложбите и практичната примена на активностите поврзани со редовниот поврат на данокот на додадена вредност, така да компаниите можат сериозно да рачунаат дека во предвидените рокови од реализираните активности, кои што ќе значат можност за поврат на ДДВ, ќе се обезбеди и повратот на ДДВ. Кога ќе се додаде нова и можноста што ја имаат, односно растеретувањето на одреден број компании кои години наназад предходно се мачеле со неможноста да го наплатат тоа што го реализирале за активности за кои што биле ангажирани од страна на државните органи и на институциите под државата, тоа што го направивме како раздолжување на крајот на 2017 година со преку 5 милиарди денари. И сега со втората активност која што ја реализиравме со буџетот, односно ја возможивме незината реализација со измените, односно со ребалансот на буџетот, со кој што ќе ги раздолжиме и општините во еден дел од обврските што ги имаат тие институциите кои што тие ги основале, со што повторно на фирмите ќе им дојде можеби веќе подзаборавен прилив на средства кои што ќе можат да го реализираат потоа во нивни дополнителни активности, што повторно ќе се одрази во директно во самата економија. Сето тоа ми дава за право дека во наредната година, благодарение на сите мерки и услови, тука ќе ги додадам и можеби заплавувањето во помирни политички води на нашата држава, поради известното решавање на одредени крупни работи што се во овој момент актуелни во државата, сето тоа ќе создаде услови за развој на економијата, која што ќе овозможи реализација на предвидените, односно проектираните 3,2% раст на бруто домашниот производ. И токму заради таа причина, една од тие причини е што јас сметам дека и тоа како треба да се подржи овој предлог буџет. Втората работа, заради која што исто така треба да се предложи овој предлог буџет, е заложбата која што може да се види во него, која што е декларирана од страна на представниците на Министерството за финансии и на владата на Република Македонија, а тоа е заложбата за одржување на макроекономска стабилност на државата со продолжување на фискалната консолидација, што всушност може и да се види со и натаму тенденцијата на намалување на буџетскиот дефицит. Буџетскиот дефицит сега треба да биде 2,5% од бруто домашниот производ или 17,7 милиарди денари, или ако сакате 500 милиони евра помалку од минатата година, а тој беше секако помал од 2017 година. Значи една тенденција на намалување, и за ова, верувам ќе се сложат сите, можевме да прочитаме дека е и тоа како остварливо и од страна на извештајот што го видовме од представниците на Меѓународниот монетарен фонд, кои што минатиот месец и ја завршија последната посета на нашата држава. Третиот сегмент, веројатно и најважен, заради кој треба да се подржи овој предлог буџет на владата на Република Македонија, е неговиот социјален елемент, односно социјалната компонента. Значи, ако секоја влада треба да работи за подобрување на животот на сите граѓани, а нормално подобрување на животот може да биде или и со подобрување на нивната финансиска состојба, со зголемување на приливите на средства по различни основи по кои тие ги остваруваат таквите приливи на средства, и со реализирање на активности, работи, проекти со кои што значително ќе се олесни животот на граѓаните на една држава. Овој буџет по сите три основи, не случајно е најголем, значи овозможува подобар живот на граѓаните на Република Македонија, пак ќе речам, по сите три основи. Прво, поможноста за директен прилив на финансиски средства
односно по можноста за поголем прилив на финансиски средства во нашава држава. За сите категории граѓани. Значи нема категорија на граѓанин во државава за која директно не е предвидено зголемување на финансиските средства. Кој и да ги земете, например, вработените во приватниот сектор имаат можност да добијат повисоки плати, затоа што предпријатијата во кои што тие работат имаат можност да добијат дополнителни средства од буџетот на Република Македонија по основ поддржување на вработеноста на ваквите предпријатија. Значи, мерките за вработеност предвидуваат, само една ќе спомнам, знаете сите дека секое предпријатие кое што ќе вработи работник на кој што ќе му даде плата поголема од 18.000 денари, ќе добие поврат на средства во износ од 20%, што значи дека се создава услови за сите вработени во приватниот сектор да добијат повисоки плати. А тоа да е реално остварливо, независно како се коментира овде во оваа собраниска сала, во зависност од тоа кој тоа го коментира. Понатаму, во однос на самите плати, сите вработени во државната, односно јавната администрација, исто така ќе добијат зголемување на платите, што е предвидено во овој предлог на буџет. Значи, сите вработени што се под локална самоуправа, образование, култура, социјална заштита, потоа и од централната власт, сите вработени заклучно со септември, значи и во армија, во полиција, сите ќе добијат покачување од 5%. Заедно со покачувањето претходно што го добија одредени категории, тоа е веќе сериозно зголемување на средствата во рамките на можностите кои што ги се создаваат во оваа држава, имајќи во предвид во какви услови работи и делува оваа влада во текот на целиот мандат, почнувајќи од 27. април 2017 година па навам. Исто така, пензионерите, за кои што овде се спомнуваше и беа користени повторно како категорија на граѓани во конотација што не би сакал да ја спомнувам, имаат можност, благодарение на овој предлог буџет и мерките во него, да добијат усогласување на пензиите со трошоците за живот. 2 пати годишно, во јануари и јуни, што пак значи, доколку инфлацијата во државава се реализира во рамките на предвидените 2% на годишно ниво, тоа ќе значи дека и пензионерите ќе добијат зголемување на пензиите од 2%. Се остава простор, што е уште поважно. Доколку растот на бруто домашниот производ надмине 4% во наредниот период, во тој случај зголемувањето на пензиите ќе биде поголемо. И тоа е известно и не зависи од тоа дали ќе имаме избори или нема да имаме избори. Значи, се остварува во рамките на економските закономерности. Што е уште поважно, со мерката за зголемување на додатокот за пензиско осигурување од 0,4% и здравствено од 0,1%, се гарантира стабилноста на фондот за пензиско осигурување и никако не се доведува во прашање проблемот или можноста за исплатување на пензиите. Понатаму, земјоделците. Ако имам време ќе зборувам какви се мерки се преземаат за унапредување на земјоделието, но пак како директен прилив за земјоделците се обезбедени 6,6 милиарди денари како директни субвенции, значи 6,6 милиарди денари како директни субвенции, што е повеќе од исплатеното во минатата година, кога се исплатени сите обврски, односно сите субвенции. Понатаму, корисниците на социјална помош имаат предвидено 2,2 милиарди средства повеќе во буџетот за нив, што ќе овозможи и драматично подобрување на нивната положба. Значи, освен социјална помош, благодарение на гарантниот минимален приход и семејниот пакет на права, финансискиот прилив, што ќе влезе во едно социјално ранливо семејство по различни основи, а не само онаа категорија социјална помош, ќе биде многу поголем. Значи, тука ќе влегуваат дополнителни средства
за како социјален пакет, тука ќе влегуваат дополнителни средства, исто така за школски додаток, значи не само детски, предвиден и школски додаток за децата во основно и во средно образование. Ќе влегува и социјална пензија во износ од 40% од просечната старосна пензија за сите што имаат само еден ден стаж, исто така и 65 години старост во овој контекст. Исто така ќе добиваат помош и во форма на некои средства за огрев во зимскиот период, што сето заедно пресметано може за едно 5-члено семејство, што спаѓа во категоријата на социјално ранливи семејства, за да достигне и некаде до 11.700 денари. Значи, директни средства. Ова се средства, значи, кои што ќе влезат во буџетот на семејствата и ќе ја подобрат нивната финансиска состојба, со што ќе се зголеми куповната моќ на луѓето, можноста нивна да трошат, заедно со и можната стабилизација. Сето тоа ќе на политичките услови во државава, што пак ќе биде поддржано нормално со зголемено кредитирање, бидејќи луѓето ќе имаат и повеќе средства, ќе можат повеќе да земаат кредити, ќе се зголеми куповната моќ, благодарение на тоа ќе се зголеми потрошувачката, благодарение на тоа, значи, ќе се зголеми развојот на стопанството. И уште еден елемент овде би сакал да го напомнам, тоа се останатите мерки што се предвидени да се финансираат со овој буџет, а се однесуваат за подобрување на условите во кое и да земете министерство. Значи, јас овде се изнаслушав зборови, како не биле прифаќани амандмани на граѓаните за некој потпорен зид или не знам што треба да го финансира владата на Република Македонија. Мене ми е жал што кога се расправавме во амандманската расправа која траеше повеќе денови, моите колеги од опозицијата многу малку време обрнала или не соодветно обрнале на толкувањата зошто се одбиваат одредени амандмани кои што ги даваше министерот и почитуваната заменик министер. Обврските, во најголем дел таквите обврски што се бараа со амандманите на колегите од опозицијата се работа на општините. За таа цел, исто од овој буџет, може да се види дека е зголемена дотацијата на општините прво. Значи, повеќе од претходно се предвидени средства со кои што ќе се финансираат во рамките на нивните програми градежни, овие активности кои што се бараа со амандмани. Значи, средства се и тоа како обезбедени, иако можеби не можат да се видат во развојниот дел на буџет. Или, колку пати кажа и министерот и заменик министерката, за какви се фондови, европски фондови, стојат на располагање на нашата држава, на општините, со кои што тие ќе може да аплицираат, а зашто е потребно да учествуваат со одреден износ на средства, посебно во планските региони, за проекти во планските региони, со одреден износ на средства, со кои што износ на средства ќе обезбедат повеќекратно поголем износ на средства, со кои ќе финансираат конкретни издржани проекти. Па само сега напролет ќе им стојат на располагање 50 милиони евра на сите општини за проекти од областа на водоснабдувањето и колекторските системи и канализациите. И тие средства ќе бидат на располагање на секоја општина, бидејќи се распоредуваат по број на жители на општините. И тогаш ќе има простор за сите овие во амандманите често пати спомнувани проекти кои што општините треба да ги финансираат. Или обезбедени се 70 за нареднава година, веќе се обезбедени, исто ќе бидат актуелни во текот на пролетта или на почетокот на летото, 70 милиони евра за локални патишта. Средства кои што директно ќе има возможност на општините да ги решаваат проблемите на граѓаните. Така да, кај мене нема никакви дилеми
дека она што е предвидено во буџетот е остварливо, затоа што се темели на реални проекции, но и се темели на една ситуација која што конечно си доаѓа. Дека се стабилизирани условите во економијата, само што мислата, дека се стабилизирани условите за работење, понатаму фактот дека политичката ситуација заплавува во помирни води и сето тоа заедно ќе допринесе да оваквите мерки и тоа како дојдат до граѓаните и тие да го имаат конечниот бенефит. Ви благодарам.